Предрасуди, стереотипи или обична мрза, нема работа за жените од ромската заедница. Тие сочинуваат повеќе од 10% од вкупниот број на невработени жени во Штип, од кои повеќето активно работа бараат со години. Вкупно 186 жени од ромската заедница се на евиденцијата за вработување и од нив 126 се редовни корисници на социјална помош. Зошто овие жени, иако бараат работа, никако не можат да најдат? Мислим да је комбинација различитих фактори, различити. Мислам дека се работи за комбинација на различни фактори и проблеми. Свое влијание имаат и ниското образование и малиот интерес за самовработување. Секако, овде е и традицијата дека жената е за дома. Мајчице и као жене које би требало да брину о породици, о деци. За ова да се смени, околу 50 жени од етничките заедници од Штип ќе бидат обучени за занает, за конечно да можат сами да заработуваат за живот. За општина Штип е предвидено да бидат вклучени 50 жени од жените од етничките заедници, значи Ромки, Турчинки, Влаинки и сите останати кои што живеат на подрачјето на општина Штип, преку различни курсеви, обуки, тренинзи, кои што ќе имаат можност да ги посетат, да можеме да ги оспособиме, да можат да се стекнат со одредени вештини и знаења, да можат да се вклучат на пазарот на труд. Обуките ќе почнат за две недели. Што невработените жени ќе учат, ќе зависи од потребите на пазарот, но главно тоа ќе бидат занаетчиски дејности од типот на шивачка, фризерка, козметичарка и слично.